Ovo je mnogo važno prašanje koje što je uredeno sa zakona za platežne usluge i platni sistemi. При тоа граѓаните треба да знаат дека може да го раскинат рамковниот договор кој што го склучиле со банката во било кое време, со тоа да ја затворат платежната сметка или да ја затворат платежната картичка. Надоместокот кој што треба да го платат за затворањето, всушност треба да е уреден со рамковниот договор и наведен во тарифникот на банката. За самото затворање на платежната сметка или платежната картичка, граѓаните не треба да платат никаков надоместок, при што самото затворање на овој продукт, независно дали станува збор за платежна сметка или платежна картичка, треба да се реализира во текот на истиот ден кога го поднеле барањето, доколку со рамковниот договор не договориле отказен рок. Доколку договориле одреден отказен рок за прекинување на услугата, тој не може да биде подолку 30 дена согласно законот. Сепак важно е граѓаните да знаат дека доколку рамковниот договор го склучиле пред еден месец, например, и денеска се обраќаа до банката да ја прекинат услугата, независно дали е поврзано со платежна сметка, платежна картичка, може да е дебитна, кредитна, или пак со некој друг вид на платежна услуга, како, например, онлайн банкарство или мобилно банкарство, тогаш банката има право да наплати одреден надоместок. Бидејќи граѓаните ја користеле услугата помалку од 6 месеца, кој што е минимален период утврден со законот за бесплатно раскинување на рамковниот договор. Сепак и во таков случај, банката не смее да им наплати надоместок со кој што ќе оствари заработка, туку цената на оваа активност за затварање на производот треба да е на ниво на вистински направени трошоци, односно на реалните трошоци кои што ја чинат банката за затварање на производот. Важно е исто така да знаат граѓаните дека кога се обраќаат кон банката на одреден ден во месецот за прекинување на некоја услуга, платежна сметка или платежна картичка или онлайн услуги, треба да имаат предвид дека на банката треба да ја платат само надоместок за одржување на тој производ за периодот од месецот до кој што го користеле истиот. Например, ако се обраќаме на 15-ти во месецот за да го прекинеме производот, платежна сметка или платежна картичка, надоместокот кој што може да ни го наплати банката ќе изнесува една половина од надоместокот утврден во тарифникот за тој месец. Ако банката наплатува, например, 40 денари месечно одржување за платежна сметка, а ние се обраќаме на 15-тиот ден од месецот, банката може да ни наплати само 20 денари за месечното одржување на платежната сметка. Доколку евентуално банката го наплатила овој надоместок на почетокот на месецот, авансно, должна е да ни врати 20 денари при затварањето на платежната сметка. Истиот принцип се применува и кога затвараме платежна картичка, независно дали е дебитна или кредитна, или пак онлайн услуги, мобилно електронско банкарство, или било која друга услуга за која што банката предвидела одредено месечно или годишно одржување на сметка на сметката или продуктот за кој што наплатува надоместок. Многу е исто така важно граѓаните да знаат дека банките треба да им понудат рамковен договор за кој што треба да го склучат пред да започнат со користење на платежните услуги, а со кој детално се уредуваат правата и обврските во врска со користењето на самите услуги, како за банките, така и за граѓаните. Овие рамковни договори се многу важни да бидат на јасен начин разбрани од граѓаните, поради што е потребно внимателно да ги прочитаат пред да ги подпишат истите, со цел сеопфатно и детално да се информираат за нив. Притоа, доколку во текот на користењето на услугите од банката утврдат дека банката не им ги дава услугите согласно со рамковниот договор, или пак надоместоците кои што им ги наплатува не се во согласно со прописите, имаат право да поднесат приговор до банката, како и поплака до Народната банка, која што соодветно ќе биде разгледана од наша страна. На крај само би споменал дека граѓаните имаат право да ги заменат старите договори кои што ги склучиле при отварање на сметки, платежни картички, сите оние договори склучени пред примената на новиот закон за платежни услуги и платни системи, односно пред 1. јануари 2023-та, и да ги заменат со нови рамковни договори, на кој начин би се обезбедили поголема правна заштита во однос на користењето на платежните услуги.